Во мошне пријатен амбиент и на одличен терен во Пехчево, тимот на КИТ го славеше рутинирана победа против екипата на Рудар 1947 од Пробиштип, изразена со резултат 3 спрема 0. Ако стрелците на КИТ го беа расположени, резултатот можеше да биде и двоцифрен, бидејќи играчите на Рудар одиграа крајно дефанзивно со само еден единствен упатен удар кон голот на КИТ го. Домашните во водство дојдоа во 11-тата минута со голот што го постига Андреј Симевски од слободен удар. На 2 спрема 0 зголеми Јорданчо Трендафилов во 59-тата минута. Конечниот резултат, КИТ го Рудар 3 спрема 0, го постави Андреј Симевски со својот втор гол во 67-та минута од пенал. Во Ново Село тимот на Овчепол имаше предност од 1 спрема 3, но играчите на Кижовите со голем пресврт дојдоа до драгоцена победа од 4 спрема 3. Стрелци на головите за Кижовица беа Иван Рунтев, кој постигна хетрик, и Мартин Саздов, стрелец на еден гол. Еве ги комплетните резултати од ова четврто коло. Брегалница Голак Малеш 1 спрема 0. Зрновка Слог 1934 2 спрема 2. Кежовица Овчеполе 4 спрема 3 и КИТ го Пехчево Рудар 1947 3 спрема 0. Табела, екипата на КИТ го Пехчево е на првото место со максимални 12 освоени бодови. Второ место Овчеполе со седум бодови, исто толку има и Рудар 1947 на третото, но послаба гол разлика. Четврто место Кежовица со шест, исто толку има на петото место Брегалница Голак. Шесто место Малеш со три, седмо место Слог 1934 два бода и на последното осмото место тимот на Зрновка со само еден освоен бод. Натпреварите од следното пето коло ќе се одиграат во недела, 8 октомври, во кое во Свети Николе ќе се одигра дерби натпреварот на првите две екипи на табелата, КИТ го и Овчеполе.